Светата православна црква денес го празнува Преполовение, што е жива, а што обична вода. Тоа е пола меѓу Велигден и Педесетница. На овој ден се спомнуваме на разговорот на Христа со Самарјанката при бунарот Јаковов, каде што тој ја објаснува што значи жива вода и што значи она обична вода која ние ја пиеме и ожеднуваме. И објаснува суштината на живата вода, тоест тој како пат, вистина и живот, и жива вода која излегува од него како Бог, која никогаш нема да, никој човек пиејќи од таа жива вода, насладувајќи се од благодатта Божја, нема никогаш да ожедни, ниту да огладни. Со тоа и нам ни го протолкува Христос неговото доаѓање, зошто тој дојде во светот, зошто прими човечка природа и зошто мораше да биде распнат за да ги земе на себе нашите гревови и сите наши беззаконија и болести и да не соедини и со Бога, со Отецот. Од Светата православна црква свештеникот Добрица Јанев напоменува. Меѓу народот постои една изрека дека денес е Руса среда. Таков празник во православната црква не постои. Имаме видено некаде некој измислил и некоја икона, некоја жена со плава коса, со руса коса, и тоа не постои во православната теологија, во православната црква. Значи, токму овој празник е тоа што го, еве, претходно кажавме. Сето она што ќе слушнете дека е некоја света Руса среда или не знам што, воопшто не постои во православната вера и ќе ги замолиме нашите верници да се тргаат од такви бајачки и гатачки работи, бидејќи тоа не е душеполезно, но е душепогубно.